Веќе од март, јавното предпријатие Стипион Штип ќе имплементира и во функција ќе стави смарт систем кој автоматски ќе ги лоцира возилата кои немаат платено паркинг. Целта на имплементирањето на овој смарт модел за евидентирање на сите корисници на паркинг услугите е да се елиминира човечкиот фактор, а со тоа и да се намали неплаќањето, односно да се зголеми плаќањето, со оглед на тоа што преку овој смарт систем сето она кое што ќе биде евидентирано преку камерите кои се специјализирани да ги евидентираат регистарските таблици на возилата кои ја користат паркинг услугата, ќе нема можност овој податок да биде избришан без да се наплати паркинг услугата. Ова автоматски значи изголемување на наплатата. Да, тоа и го потенцирав дека една од можностите со имплементацијата на овој смарт модел на евиденција на паркинг услугата е зголемување на приходите, но главната цел е овозможување на повеќе паркинг места во централното градско подрачје. Смарт системот ќе го намали непотребното паркирање на возила во централното градско подрачје и на локации, кое е важно да бидат искористени од повеќе граѓани. Главната цел од имплементацијата на овој смарт модел за наплата на паркинг услуги е практично овозможување на рационално користење на паркинг позициите во централното градско подрачје, затоа што од годините наназад, ако направиме една анализа, ќе забележиме злоупотребување на паркирањето, односно возила кои не плаќаат или плаќаат несоодветно, неколку часови последователно се паркирани во централното градско подрачје, со тоа се лимитира можноста за сметка на оние кои што имаат итна потреба, и верувам дека со ова ќе се намали тој сообраќаен метеж кој го имаме во централното градско подрачје. На кој начин возачите кои не платиле паркинг ќе бидат известени дека се лоцирани и како ќе ја платат казната? Правенствено истите ќе бидат известени со платен налог за практично сторен прекршок не плаќање на паркинг услуга, кои платен налог имаат можност да го и сервисираат да го платат на неколку начини, онлайн преку апликација, директно на лице место, практично со терминал за наплата на паркинг услуга и преку банка, односно преку трансакција, доколку овој платен налог или сторениот прекршок за неплаќање на паркинг услуга не се изврши во рок на 8 дена, следува поголем износ за присилна наплата. Дали ова значи дека блокаторите заминуваат во минатото? Ќе имаме потреба за користење на блокатори на пајак возило само во исклучителни ситуации кога ќе имаме непрописно паркирање на необележени паркинг позиции. До втората половина на оваа година проектот Smart City во Штип ќе биде имплементиран во делот на сообраќајниот систем. Дополнително ние како локална самоуправа во периодот кој што следи ќе поставиме и веќе сме во завршна фаза од овој процес безбедносни камери на јавни површини кои ќе бидат за евидентирање на девијантни случувања, појави, уништување на урбана опрема, но и ќе служат за доказна постапка во одредени случаи на Министерството за внатрешни работи, затоа што истите овие камери ќе бидат поврзани со мониторинг систем и центар на општина Штип, но и мониторинг центарот на СВР Штип. Така да преку повеќе од 156 камери ќе бидат поставени на територија на општина Штип, кои ќе имаат различна функција во даден момент.